tradicionalni sadovi bovča i kaca. Вообичаено, бувчите се изработуваат од дабово дрво. Може да се користи и багрем или црница. И се користат за зрење на вино и ракија. Бочварскиот занает бара познавање на анатомијата на дрвото, потекло на дрвото, од која областа и на какво земиште растало, дали е влажно или суво, и на која надморска висина. Пред самиот чин на изработка, му предходи внимателен избор на дрвото од кое ќе се прави бочвата. Постапка почнува со цепење на трупците, дабово дрво по надолжните линии, потоа режење на летви со одредена дебелина, сушење на отворено најмалку 18 месеци. Потоа следи обработување на летвите од внатрешна и надворешна страна. Одредување на аголот на штиците според обемот во литри. И на крајот, виткање, жлебење, составување на жлебовите, потоа поставување на обрачите и полирање како завршна работа. Бочва, или како што се нарекува и фучија, е голем дрвен сад со два газера стегнат со обрачи во кои се чуваат течности, најчесто вино. Бочевите се користат за производство и чување вино, пиво и концентрирани алкохолни пијалоци, како ракија, саке, текила, бренди, виски, рум и друго. Кога пијалоците одлежуваат во бочви, тие добиваат дел од субстанциите кои се содржат во дрвото, како ванилин и танин. Бочевите се изработуваат од дрвени летви, стегнати со железни обрачи. Најчесто се користи даб, а поретко се користи костеново дрво. За јапонското саке, поникогаш и кедрово дрво. Бочвата има два отвора. Горен, низ кој се налева течноста, и долен отвор со чеп, низ кој се точи течноста. Кацата е голем валчест дрвен сад, стегнате со обрачи. На дното е проширен, а на горната страна е отворен. Каците се користат за чување на расол, туршија, сирење, месо и други производи. Од бочвата се разликува по тоа што горната страна на садот е отворена или се покрива со посебен дрвен капак. Каца со мала зафатнина се нарекува каче. Како и бочвите, така и каците се изработуваат од дрвени летви, стегнати со железни обрачи. Најчесто се користи даб, а поретко се користи багрем и костен. Кацата има еден отвор. Горната основа на